Земјава се уште е на дното во споредба со европските држави во однос на и трговијата, иако во изминативе години има извесен напредок. Онлайн купувањето и продавањето е потешко за овдешните потрошувачи, имаат повисоки трошоци и помал избор на светски компании. Домашниот бизнис шансата ја гледа во европскиот единствен дигитален пазар преку влезот во Европската унија. Тоа значи отварање на потенцијален пазар од 500 милиони купувачи за македонските компании, а од друга страна значи дека македонските купувачи ќе може да купуваат слободно од било која друга земја, без дополнителни давачки, царени, дополнителни даноци, процедури. Тоа значи еден слободен пазар на кој што е слободно продавањето и купувањето со зголемени можностите, зголемен изборот и подобри цени. Единствениот начин за напредок е во дигитализацијата, односно во едно дигитално и паметно општество, во кое што сите ќе имаат еднакви права, во кое што не знаете кој седи позади компјутерот, за да има можност за корупција, во кое што нема разлика помеѓу етничка, полова и расна припадност. Младите предприемачи и стартап бизнисите, место да чекаат на шалтери и да се борат со административни пречки, би имале повеќе време за креативен развој. Македонските компании сега нема да бидат веќе приморани да мора да одат да отварат сметки по други држави за нормално да го обавуваат бизнисот. Во еве поедноставно кажано, има многу македонски трговци кои што одат и отвараат сметки во други држави, а работат од Македонија, стварат во Македонија, меѓутоа мораат креативно да се сногиат за да може да ги пласираат своите производи на странски пазари. Членките на единствениот европски пазар ќе очекуваат и значајни инвестиции во дигитализацијата, што ќе значи и отворање на нови работни места. Само 20% од сите интернет корисници во земјава нарачуваат онлайн. Дури 59% од нив никогаш не купиле ништо преку интернет, а 18% рекле дека тоа не го сториле, бидејќи ги немаат потребните вештини.